Kako si? Super. Katarina ne, Katarina bez. Леле, скрос ме збуни. Без мојата фамилија, без моите деца. Изговор кога доцнеш. Леле, никогаш не доцнам, но ако не можам да стигнам на време, секогаш се јавувам за тоа што не ја убавам или да ме чекаат луѓето. Кој ти представува најголема инспирација во кариерата? Во кариерата? Никогаш сум не имала некој дол, ама еве, ај ке да земам Кармен Кас. Што знаеш најдобро да сготвиш? Се. Celebrity краш? Немам. Како би се опишала себе со три збора? Лојална. Кажи една македонска поговорка. На лагата кратки се нозете. Да не можеш еден месец да се исчешлаш или да не можеш да измиеш заби? Ао, да не можам... Без шо можам, не те сватив. Да не можеш да се исчешлаш еден месец или да не можеш да измиеш заби? Да не можам да измиам заби. Песна што во последно време не ти излегува од глава? Тамара Слобода. Каде би живеела ако не тука? Во Америка. Дали си строга мајка? Да. Омилено е Моучи и одглуми го. Две имам, ова и... О. Издвој еден најомилен филм или серија? Серија, Синер, има многу... Добро, доста еден. Ајде. Омилен делот своето тело? Глупост цело тело. Најмалко омилено јадење? Немам неомилено јадење, све јадам. Најголема глупост што си ја слушнала за себе? Не слушам глупости за себе. Толку е фала ти. Толку брзо.